Во услови на екстремно високи августовски температури од околу 40 целзиусови степени, водоснабдувањето на Кочани и десетина населени места во општината сепак се одвива нормално и без застој. Повремени дефекти во системот предизвикуваат краткотрајни прекини, но сето тоа е од технички причини и е последица на дотраеноста на мрежата на построенијата. Од комуналното јавно претпријатие Водовод кажуваат дека се соочуваат со многобројни проблеми на дотраена водоводна мрежа, од која поради чести дефекти во неврат истекуваат големи количини на вода, како и на масовна појава на кражби на вода кои практично ја девалвираат целокупната работа на претпријатието, бидејќи огромни количини кои се црпат од бунарскиот систем и се дистрибуираат преку пречистителната станица до потрошувачите воопшто не се фактурираат. Тоа создава сериозни финансиски проблеми кои се одразуваат на севкупното работење на претпријатието. Поради ваквите состојби од претпријатието апелираат граѓаните одговорно да се однесуваат со приклучоците за вода, истата да ја користат рационално и притоа да ја штедат секаде каде што е можно. Во спротивно, претпријатието ќе биде доведено во ситуација да применува рестрикции во снабдувањето со вода и примена на казнени мерки.